Ве поздравувам и ви посакувам Божи благослов. Се радвам дека се чувствувате одморени денес. Ги поздравувам нашите гледачи кои што не следат преку интернет, било каде да се наоѓаат, а има и такви кои што се на други континенти. Што значи во последните 3 години од почетокот на деценијава сме гледани и од близко и од далеко. Денес би сакал да се подсетиме од Божијото Слово за некои работи кои што ги знаеме и сме ги слушале и од порано. Меѓутоа, денес стануваат се повеќе и повеќе актуелни во светот во кој што живееме и се повеќе и повеќе не тераат да се замислиме и да се преиспитаме каде сме ние, во каква духовна состојба сме ние и дали сме ние подготвени за второто Христово доаѓање и за Божјето царство. Да отвориме во Евангелието според Матеј, во најпознатата глава од тоа Евангелие, 24-та глава. Евангелие според Матеј, 24-та глава. Ова е главата која што, кога првпат ја читав од Светото Писмо, ме вдахна со вера. Значи, првпат поверував во Божијото Слово, дури кога стигнав во 24-та глава. Се што читав пред тоа, ми се допагаше. Беше убаво, прекрасно. Ме восхитуваше, ме привлекуваше, но се уште немаше вера. Дури во 24-та глава од Евангелието според Матеј, јас го препознав времето во кое што тогаш живеев. А зборувам за сега веќе далечната 1991 година. Но што ќе кажеме денес? Дали денешните настани што ги гледаме околу нас сведочат дека сме уште поблиску до крајот на овој свет, до второто Христово доаѓање и до судот, не истражниот, туку извршниот суд, што ќе ги снајде сите луѓе на оваа земја, сакале или некеле, верувале или не верувале, биле подготвени или не биле подготвени. А тогаш ќе биде предоцна за секакво покаяние. Ќе почекаме уште некоја сабота, може веднаш да биде и наредната, ако даде Господ живот и здравие, да продолжам со 2300-те вечери и утра, и конкретно со Христовите зборови кои што ги најавивме во врска со таа тема, кои што сега би сакал да ги прочитам уште еднаш, бидејќи на тоа предавање ќе треба да споделам и некои податоци за кои што ќе ни биде потребен и видеобимот, и едноставно ќе биде подобро, значи кога ќе биде тука заедно и брат Борче, и па и повеќето од нас кои што се сега одсутни, веројатно затоа што го искористуваат овој викенд како еден вид празничен викенд или попразничен, за да заминат некаде со своите семејства. Христовите зборови што ги читавме беа во 24-та глава, 15-тиот стих, каде што самиот Спасител не повикува да го читаме кој пророк од Стариот Завет. Пророкот Даниел. Најактуелниот
пророк, можеме да речеме, од Стариот Завет за наше време, за 21. век, е пророкот Данијел. Не затоа што во другите библиски книги или во другите старозаветни книги нема зборови што се однесуваат за наше време, за последно време. Се разбира, такви зборови можеме да најдеме низ целата Библија. Меѓутоа, книгата на пророкот Данијел е специјална книга која што содржи пророштва што специјално се однесуваат за последното време. И затоа во оваа книга на неколку места се кажува, на пророкот му се кажува, да ги запечати тие зборови што ги слушнал и што ги запишал. А што значи тоа? Зошто да ги запечати? Затоа што се тоа зборови кои што тој самиот не можел да ги разбере. Ниту требало тој да ги разбере, туку тие зборови, како што му рекол ангелот, се однесуваат на последните дни, на последното време. За некои други луѓе, за некои други генерации, кои што ќе истражуваат и ќе разберат, и знаењето ќе се умножи. Значи, Господ рекол, па така, штом го видите гнасниот пустошник, како стои на светото место, за кој зборува пророкот Данијел, кој чита, нека разбере. Овие зборови имаат врска со пророќството од 2300 вечера и утра. Меѓутоа, денес да искористиме приликата да се запознаеме уште еднаш со првите 14 стиха од оваа глава. Како започнува 24 глава од Евангелието според Матеј? Интересно, започнува со Христовото последно излегување од Ерусалимскиот храм. Што значи, кога го напушта храмот, а предходно ги изговорил оние страшни зборови упатени до еврејските водачи и свештенството, еве ви се остава вашиот дом пуст. И кога излезе Исус од храмот и си одеше, се приближија до него учениците негови, за да му ги покажат зградите на храмот. Што значи ова да му ги покажат зградите на храмот? Зарем Исус никогаш не ги видел овие згради пред тоа? Кога прв пат ги видел? Се сеќавате ли? Кога имал само 12 години. И неколку многу пати потоа, само во текот на неговата јавна служба, по неговото крштевање, бил барем два пати предходно во Ерусалим, и тоа за време на Пасха, а бил и уште еднаш за време на празникот Сеници, само 6 месеци пред последната Пасха и неговата крсна смрт. Учениците сакале да му ги покажат зградите на храмот, не за да Исус ги види прв пат, туку на некој начин сакале да се пофалат со зградите на храмот. Тоа е суштината на овие зборови. Но Исус често пати делувал како расипувач на забава. Тогаш кога евреите очекувале од него пофалба за нешто што тие ќе речат, наместо пофалба доаѓал укор. Доаѓал укор или прекор. Тогаш кога евреите очекувале од Христовата уста осуда, например, за неморалот на римјаните, на незнабожците, и тој да се согласи со нивната осуда, или за неморалот на жената фатена во прељуба,
Наместо тоа, наместо таква осуда од неговата уста доаѓала осуда и прекор за нив самите. Сега, самите негови ученици очекуваат од Христа пофалба или согласност за нивната национална гордост, за величината, убавината, сјајот и сето оно што го представува Ерусалимскиот храм. Наместо таква согласност, Исус што им кажува? А Исус им рече, го гледате ли сето ова, вистина ви велам, нема да остане тука ни камен на камен, а да не биде урнат. Овие зборови, што Исус тогаш ги кажал, изгледале едноставно нереални. Знаете ли зашто изгледале нереални? Затоа што не само евреите, туку самиот окупатор, самиот непријател, најомразениот е непријател на еврејскиот народ, значи римската власт исто така се гордеела со величината, сјајот и убавината на Ерусалимскиот храм. Ако читате првата глава од Големата борба, ќе се подсетите дека таму се кажува дека самиот римски цар нескржаво од својата царска ризница го помагал градењето и обновувањето на храмот, украсувањето на храмот. И оно што е најинтересно е дека на самиот ден кога храмот бил запален 40 години подоцна од војските на римскиот генерал Тит, подоцна и тој император, самиот тој, значи римскиот војсководец, дал наредба до своите војници храмот да не се допре, да не му се наштети никако. Значи, Христовите зборови, дека овој храм ќе биде разорнат, што за сите еврејски уши звучале како расипувач на забави, значи, како нешто страшно, може би осквернувачко, може би непријателско од негова страна, навредливо, политички некоректно, како што тој често знаел да биде во разни ситуации, безвлакно на јазикот. Дури на самиот ден на разурнувањето на храмот, палењето на храмот и на градот, неговото пророќство се уште изгледало нереално. А и сите 40 години пред тоа, откако ги кажал овие зборови. Зошто? Бидејќи до последниот ден, римската власт се грижала на храмот никако да не му се наштити. Сепак храмот бил запален. Ерусалим бил разорнат. Иако наредбата на генералот Тит гласала до секој римски војник, да не се допре храмот, на храмот да не му се наштети. На еден убав начин Елена Вајт кажува во Големата борба зошто оваа негова наредба не била послушана. Еден поголем од него, вели таа, кажал дека тука нема да остане ни камен на камен, кој што нема да биде разорнат. Веројатно, овој одговор на учениците им делувал многу фрапантно. Нешто не само неочекувано, туку и страшно. Овој храм да биде разорнат, тоа за нив можел да значи само едно, дека кога тоа ќе се случи,
тогаш ќе се случи и крајот на светот. Ако таква катастрофа воопшто дојде и го снајде избраниот народ, тогаш тоа може да биде само крајот на светот. И затоа третиот стих понатаму што читаме, и кога седеше на Маслинската гора, значи кога веќе се оддалечија од храмот, се искачија на гората што лежи на исток од Јерусалим, дојдоа кај него учениците негови насамо и му рекоа, што ни кажува овој збор насамо, дека кога Христос го кажал страшното пророкство за разорнувањето на храмот и на градот, тоа не го слушнале само неговите ученици, туку и голема маса народ која што го обкружувала Христа, која што ги слушала неговите проповеди, неговите зборови упатени до фарисеите, книжевниците, рабините, предходно, и неговите чудесни дела на исцелување и сето оно што тој го правел. Но сега насамо сакале само учениците да слушнат нешто повеќе за оваа тема. И му рекоа, кажи ни која ќе биде тоа и каков ќе биде знакот за твоето доаѓање и за крајот на светот. Самите ученици го поврзале разорнувањето на храмот и на градот со второто Христово доаѓање и крајот на светот. Да се подсетиме кој е првиот одговор што Христос го дава на ова прашање. Кој е првиот одговор? Значи, прашањето е, кажи ни која ќе биде тоа и каков ќе биде знакот за твоето доаѓање и за крајот на светот. Првиот одговор е, пазете, или да го прочитаме целиот стих, четвртиот, а Исус им одговори и рече, пазете се да не ве излаже некој. Видите, ово е денес многу актуелно. Денес во 21. век, непосредно пред второто Христово доаѓање и завршите настани што се најавени во Божијата реч, а кои што веќе од поодамна почнуваат да се исполнуваат, измамите во врска со овој настан, со Христовото доаѓање, се најголеми и најстрашни. Да се подсетиме, денеска живееме во време кога се навршуваат скоро, за некој месец, 100 години од почетокот на Првата светска војна. Дали знаете дека на времето Јеховините светоци тврдеа дека таа година, 1914-та, ќе дојде Господ? Но знаете ли што кажале откако поминала таа година, а Господ не дошол? И покрај тоа што во Евангелијата на повеќе места и во оваа глава, самиот Спасител ги предупредил своите ученици да не се занимаваат со времето и датумот на неговото доаѓање, бидејќи тоа, освен неговиот небесен Отец, никој друг не го знае. Како што вели дури ни Синот, значи ни тој самиот во тој момент. Јеховините светоци рекле дека Христос сепак дошол, ама дошол невидливо. Дали е тоа вистина или измама? Измама. Бидејќи Библијата Христовото доаѓање го опишува како толку видлив и јавен настан, што во Откровението се вели ќе го види секое око, дори и оние кои што го прободоа, значи, дори и оние кои што се денес мртви, а кои што ќе воскреснат при второто Христово доаѓање, дури и о неговите непријатели во таа прилика. Меѓутоа, денес живееме во време кога во врска со Христовото доаѓање постојат еден куп разни
измами. Самиот Христос рекол, зашто многумина ќе дојдат во моје име, говорејќи, јас сум Христос, и ќе прелажат мнозина. Ова веќе се има случено во минатото, но ќе се случи на посебен начин во иднината, во блиска иднина. Во блиска иднина, како што ни вели големата борба, самиот Сатана ќе се појави во овој свет и ќе се представува како Христос. И вели, имитацијата ќе биде толку совршена, што само по едно нешто ќе се разликува од вистинскиот Христос. А таа разлика ќе може да ја знаеме и да ја согледаме само ако го читаме Светото Писмо и ако читаме како Светото Писмо го опишува второто Христово доаѓање и ако читаме што Христос зборувал и правел, како што е запишено во Светото Писмо. Бидејќи, ако нашите информации за Христа, неговиот живот, неговите дела, ги учиме од филмови, како што прават американците, тие воопшто историја учат од филмови, не учат од книги. Се разбира, ова е многу груба генерализација, меѓутоа зборувам за обичниот народ, не зборувам за професионалци, стручњаци, историчари и така натаму. Ние ќе бидеме прелажани. Денес Холивуд почнува конкретно да пушта во оптек и такви филмови на библиска тема, кои што на вулгарен и богохулен начин ја извртуваат библиската вистина. Еден таков пример представува најновиот филм во врска со потопот и Ное. Меѓутоа, денес не треба да се гледа филмови за да се биде прелажан, затоа што лагата може да дојде и од самите верски водачи. И тоа не на било која, туку на најбројната деноминација која што себе си се смета за Христова црква и дури се смета за мајка на сите цркви. Деноиве токму изминатава седмица, ќе се подсети сестра Сонја, забележавме една неверојатна информација на интернет. Официјален портпарол на Ватикан, на Римокатоличката црква, изјавува во името на таа црква, дека Христос нема да дојде повтор пат. Замислете, каков коментар можеме да дадеме за вакво нешто? Папската ерес која што на крајот од минатиот век се откажа од библиската историја на создавањето и отворено ја прифати Дарвиновата лага за еволуција, официјално како службена доктрина. А незе не е прв пат да прифаќа лажни науки како официјална доктрина. Како, например, геоцентричниот систем во астрономијата. Или еден куп други лаги, откако таа црква се наоѓа во отпад и во расчекор со библиските вистини и со Христовото Евангелие. Денес Римокатоличката црква отворено се откажала од верувањето во Второто Христово доаѓање. Денес забравиме дека не само Светото Писмо и самиот Господ зборуваат за Второто Христово доаѓање, туку неколку членови од символот на верата
во четвртиот век зборуваат за второто Христово доаѓање, за страшниот суд. Едноставно, сето тоа, денес Ватикан го фрла во вода. И се покажува пред светот како најголемиот неверник во Христовите зборови и во Светото Писмо. Меѓутоа, да беше само на тоа, нивната изјава немаше да биде и толку неверојатна. Проблемот е што кардиналите кои што тоа го изјавија, на ова своје неверство додадоа и богохулство за да го подкрепат неверството кое што го изјавија, го манифестираа пред целиот свет. Свесни дека самиот Христос ветил дека ќе дојде повторпат, дека самиот тој го најавил своето второ доаѓање, едноставно се дрзна, внимавайте, се дрзна да го обвинат Христа за греф. Истото што го направија фарисеите. Што тврдеа фарисеите, отпаднатите еврејски водачи за Христа? Дека тој е грешник. Дали затоа што ја крши саботата, или за некои други работи. Еврејските водачи тврдеа дека Христос е грешник. Дека прави греф. Денес папските водачи го направија истото. Својот греф му го препишаа на Христа. Во изјавата што беше објавена на интернет, самите признаа дека често пати знаат да се опијанат. Тие самите знаат да се опијанат често пати. Вели и ние кога сме пијани понекогаш, буквално така гласат зборовите, кога сме пијани понекогаш, знаеме да дадеме некое ветување што потоа нема да го одржиме. И са, ваквиот нивен греф и ваквиот нивен срам му го припишуваат на Христа, наводно он бил пијан кога ги кажувал зборовите за своето второ доаѓање. Видите докаде може да го одведе човека верувањето дека кога Христос на свадбата во Кана ја претворил водата во вино, верувањето дека тоа вино било алкохолно, дека Христос произвел алкохолно вино со Божија сила. Сите што веруваат дека Христос на тоа прво чудо, вели апостол Јован, што го направил во Галилеја, прво чудо што го направил, значи прво надприродно дело од почетокот на својата мисија, сите што веруваат дека со тоа чудо Христос водата ја претворил во алкохолно вино, ќе завршат на ова дередже на кое што завршуваат пијаните неверници од Ватикан. Својот греф, своето пијанство, да му го препишат на Христа. Библијата е многу јасна дека пијанството е греф. Да се опие човек, тоа е греф. По кој знае кој пат, папскиот Рим докажува дека може да биде се друго, само не христијански. Од сега натаму, папскиот Рим во никој случај не може да го сметаме за христијанска црква. Ако до сега и можело, и покрај еден куп ереси, заблуди, лаги, измами, беззаконија, и што ли се не, се немавме наслушано и начитано во врска со нив, не само во врска со средновековната историја, току и денешните нивни гадости и беззаконија, од содомски тип, например. Ако и покрај сето тоа, некој можел денес, до денес,
да го смета Ватикан за христијанска црква, од сега натаму слободно може да го отпише од тој список и да го прогласи за организација сродна на комунистичките партии или на било која организација која што воопшто не верува во Бога и воопшто не верува во Христа и во неговата реч. На некој начин почнуваат да стануваат се појасни и појасни оние зборови што се наоѓаат запишани во рани списи, а кои што едноставно велат кога ќе дојде жигот на зверот, кога ќе дојде времето да се наложува, да се наметнува жигот на зверот, ознаката на Антихристот, тогаш ќе биде јасно и сите ќе видат што тој жигот на зверот представува. Тие зборови се цитирани и во книгата Настани од последното време, чие што скратено издание го издадовме пред некоја година. Кога ќе дојде, значи, времето да се наметнува жигот на зверот, тогаш сите ќе видат што тој представува. Тогаш нема да има никакви дебати и полемики што е жигот на зверот. Нема да има различни толкувања што е жигот на зверот. Денес има. Меѓутоа, тогаш кога тоа ќе дојде, сите ќе видат што е и сите ќе знаат што е. Зошто? Бидејќи жигот на зверот ќе биде нешто што ќе го пропагира токму оваа сила. Антихристот, папскиот Рим, а до тогаш сите ќе знаат дека папскиот Рим е се друго, само не христијанска сила. Според тоа, оно што тој ќе го наметнува, тоа ќе биде жигот на зверот. А што е тоа што папскиот Рим ќе го наметнува? Ќе го наметнува неделниот закон и кршењето на Божиите заповеди. Да прочитаме уште некои зборови од оваа глава, односно да се подсетиме на нив. Исус кажал во шестиот стих, па понатаму: «Ке слушате за војни и гласови за војни. Гледате да не се уплашите, зашто сето тоа треба да биде, но тоа се уште не е крајот». Како што кажавме, живееме 100 години по почетокот на Првата светска војна. Денес што гледаме околу нас? И понатаму гледаме војни. И некако отрпнавме, зашто е некако обично да гледаме во Украина, например, да се води буквално војна, каде што отворено пред светот, значи, од едната страна се наоѓа една фашистичка власт, јас како дете читав дека бендеровците беа фашисти, соработници на Хитлер за време на Втората светска војна, тие се сега на власт во Киев. И убиваат, палат, ја предизвикуваат Русија да стапи во војна. И многу јасно и НАТО, и Европската Унија, кон која што нашите будалести политичари стремат, се на страната на оваа фашистичка власт. И ја предизвикуваат Русија да влезе во војна. Како да си го бараат кјотекот овие пијандурите од НАТО пактот. Меѓутоа, што ни кажува Христос? Гледајте да не се уплашите, зашто тоа се уште не е крајот. Но ние отрпрахме на вакви вести. Зошто? Зато што ние ги преживеавме нашите југословенски војни. Ја преживеавме и нашата војна 2001 година.
па и тоа што случуваше на Косово, толку близко до нас, од Косово и дојде агресијата врз Република Македонија. Па сега, што се случува во Украина? Некако се чувствуваме како да и не е толку голема работа. Зашто ке се крене народ против народ и царство против царство и на разни места ке има и глад, помор и потреси. А сето тоа е почеток на страданията. Но оно на што ние денес треба да бидеме спремни, а веќе се слушаат гласови и за такво нешто, се овие зборови. Тогаш ке ве предадат на мачење и ке ве убијат, и ке бидете мразени од сите народи заради моето име. Како минува времето, Европската унија и НАТО пактот се поотворено и поотворено ќе се представуваат и ќе истапуваат како антихристијански сили. Ќе дојде време, значи, кога да се биде христијанин, да се исповеда Христовото име, ќе значи да се биде на мета на овие организации, на новиот светски поредок. Како што рековме, веќе се најавуваат сценарија за микрочипирање на луѓето, наводно во Соединените Американски држави до 2017 година тоа треба да биде завршено. Во Хрватска и во некои други земји од Европската Унија се прават исти подготовки, кампови, концентрациони логори и еден куп други најави за кои што денес можеме на брза рака некако да се информираме благодарение на интернетот, но толку многу информации постојат што едноставно не можеме, нашиот човечки ум не може да следи некогаш се. И мораме да правиме приоритети што ќе следиме, а што нема да следиме. Но навистина, доаѓа времето кога Христовите слепенци ќе бидат предадени на мачење и ќе биваат убивани заради Христовото име. И оно што е најстрашно, 10-тиот стих, тогаш мнозина ќе се соблазнат и еден со друг ќе се предаваат и еден со друг ќе се мразат. Овие зборови се однесуваат за христијаните. Ако ние денес се мразиме еден со друг, како ќе биде тогаш? Кога ќе живееме во услови на страшна непријателска сила, страшен притисок од надвор да се откажеме од нашата вера и да се откажеме од Христа. И повторно, многу лажни пророци ќе се појават и ќе прелажат мнозина. И бидејќи беззаконијата ќе се умножат, кај мнозина љубовта ќе олади. Денеска во светот има најмалку љубов, иако најмногу за неа зборуваат. Бидејќи своите беззаконија и својот неморал, овој пијан свет го прогласува за љубов. А кој ќе издржи до крај, тој ќе биде спасен. Ова е испитот што се поставува пред секој еден од нас. И ќе биде проповедано ова евангелие за царството по целиот свет, за сведоштво на сите народи, и тогаш ќе дојде крајот. Оние што ќе издржат до крај, тие ќе бидат оспособени со силата на познојот дожд, со силата на Светиот Дух. Да го испроповедаат Христовото евангелие по целиот свет. И тогаш ќе дојде крајот. Тогаш целиот свет ќе се подели само на две класи. На оние што ќе го примат жигот на зверот, огромното мнозинство, милиарди луѓе на оваа планета. И на само неколку стотици илјади, кои што ќе му останат верни на Бога и ќе го примат Божиот печат на своите чела. Каде ќе се најдеме ние, ако сме живи и здрави до тогаш? А во кое воскресение ќе имаме удел, ако пред тоа
ги затвориме очите на оваа земја. За таа судбина, секој еден од нас грешава за самиот себе. Уште денес. И нека Господ ни помогне денес, кога ги гледаме и ги слушаме сите овие стравотни настани и најави за тоа што скоро доаѓа и што скоро треба да се случи, нека Господ денес ни даде дух на понизност и покаяние за нашите гревови. И нека ни помогне да се подготвиме и за овие настани, а многу поважно за неговото второ доаѓање и за неговиот конечен суд. Нека му е фала и слава вечно. Амин.